Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо Хаде и денеска, како што гледате, ова е New Cities клипот. Значи, после подолго време, односно после откако го направив компјутерот и откако средив некои работи, конечно најдов време да снимам сам. Како што знаете, а може и не знаете, сега ќе почнеме сѐ од почеток да ви кажам, затоа што имам доста теми во овој клип да зборуваме, така да пред сѐ фала ви за големата поддршка во претходните клипови каде што ви покажав тастатурата и каде што кажав зашто ми е цркнат компјутерот. Така да, во овој клип додека го гледате 100% имаме пројдени 1600 сабови, односно моментално ќе провериме колку сабови имаме. Имаме 1615 сабови моментално. Се извинувам, моментално 1500, 1615 сабови, така да, фала ви, дечки, многу за 1600 сабови, цепаме кон 2K, така да може наскоро, односно до јуни месец да стигнеме и до 2K, не се знае. Другото нешто што сакав да разговараме во ова клипче, доколку не приметивте, ова е пост коментари, така да, значи, бев даун на НЦ, односно исто така и сега сум даун на НЦ, отерав самоволен затоа што ми беше заебан компјутерот и решив да терам самоволен и сфатив дека колку подобро било отколку да древам цел ден на сам, туку да пројдам времето малку у РЛ и да се шетам и дружам и слично, отколку да древам на PC 24/7, односно на сам. Но пред сѐ сакам да ви кажам дека не се откажувам од сам, ќе си играм на дневно 2 сати, 1 сат, зависи како кога ќе ми падне време, кога ќе имам, но редовно ќе играм, односно секој ден барем по еднаш ќе се вклучам на New City и наскоро треба да има нов сервер каде што Рефик, Кико и уште некои се овнери, Рефик е мапер, а не знам, Тино скриптерот е, а Кико и Рефик се мапери. Така да ќе биде многу јак сервер, све ќе се базира како во некое село, Hard RP, таму ќе бидам јутубер ранк, така да ќе снимам и таму клипчиња, затоа што предобар ќе биде серверот. Не знам дали ви се свиѓа микрофонот, односно не микрофонот, туку звукот, односно квалитетот на овој клип, затоа што малце користев нешто таму у драйверите и ги направив микрофонот предобро да се слуша, да не е тивко, а и да е супер гласот. Така да, после стоти пат што го кажувам истиот збор, така да, може да продолжиме. Имам многу пари на New City, односно, не се многу, но имам вишок пари, така да ќе правиме giveaway, но вие одлучувате дали сакате да биде giveaway од кола, на New City некоја кола, нели, кола, не мотор, туку некоја кола, автомобил, некоја, на пример, Стампа, Ханк или нешто, или да биде парична награда, не знам, од 10 милиони, 15 и слично. Така да у коментар пишете дали сакате пари или кола, затоа што гледам многу коли има, не се продаваат на New City, а многу сакаат коли да имаат, така да може на giveaway кола да дадеме, нема врска. Наскоро ќе снимам влогови, така да доколку сакате во коментар исто така пишете дали да снимам влогови или не. Доста деца ми кажаа, односно доста мои гледачи и фанови, како да ве наречам, Љупчо Хаденци, ми рекоа да снимам влогови затоа што сум бил валјда интересен, не знам, но и тоа ми беше планот да снимам влогови и гейминг, така да ќе продолжиме да снимаме гейминг, а ќе почнеме да снимаме влогови наскоро. New City, може на New City да правиме стрим, да правиме стрим, што зборам, на New City да правиме стрим, но прво ако успеам да набавам некако некој боли интернет, за да можам да правам бар во 720p стрим, некој на, да стримам во 720p, па ќе снимаме, односно ќе стримаме на New City или на новиот сервер, зависи каде вие ќе сакате. Ќе рпаме, ќе се заебаваме, ќе се возиме и слично, но прво да набавам интернет. Исто така, кој има Steam айтеми или валет кој сака да го дава за ингейм пари да трампаме, може ќе се договориме, имам доста пари, така да ќе му давам повише отколку што вреди. Порг за рпање, значи, ќе ми биде поргот, значи нема да се затвори, односно приватната организација Golden Palmas нема да се затвори, продолжувам со нејзе да рпам, но многу поретко, кој сака инвајт може, кој ќе бидам ингейм да ми пише SMS, но понекад сум и АФК, така да не се лутете доколку на некој не му вратам. Така да, тоа мислам дека беше тоа што сакав да го кажам, уште тоа дека купувам нова опрема за YouTube, односно не е опрема, се шалам, нешто околу 10 евра сѐ на сѐ ќе ме фати, а тоа се нови работи од AliExpress што ќе ги земам. Едното е фейскем, за да можам да снимам секој клип преку телефон, една маска од позади со држач, што е за да можам да оставам телефонот и да снимам фейскем. Како што приметивте, овој клип нема фейскем, тоа е поради што не можам да снимам со фейскем, едноставно камерата ми цркна, а со телефонот сад да го држам во рака и да зборам, малце глупо ми е. Но наредните клипови изгледа од кога ќе ми стигне маската, ќе снимам и со фейскем редовно. И уште нешто купив од AliExpress, односно нарачав, не ми е дојдено уште, а тоа е држач за микрофон, затоа што овој стапов што ми е до мене, некако не ми е згоден, не сум навикнат на него и затоа си земав еден стандарден, слика во моментот имате све, стандарден, што се става на бирото, само ќе го приклучам, односно ќе ставам микрофонот си стои на бирото, плюс дека сега го направив добар да е микрофонот од далеку да можам да зборам да се слуша, све ќе ви се слуша убаво, све ќе биде добро и сите задоволни и тоа е тоа. Валјда. Така да, дечки, тоа беше се за ова клипче што сакав да ви го кажам, клипот веќе околу 6 минути. Доколку ви се свиѓа ова клипче, ставете лайк, share and subscribe. На претходното клипче имаше околу 60 лајкови, 40 лајкови, 50 лајкови, така да ако сакате ставете лајк и на ова клипче. Коментирајте за тоа што ве прашував дали да има giveaway, дали да снимам влогови и слично, коментирајте и се гледаме во наредното клипче. Поздрав! Konnichiwa.